Советниците на општините Делчево, Виница и Македонска Каменица ги усвоија буџетите за наредната година и според износот, досега тие се најголеми и на општините им гарантираат стабилна и развојна компонента. Македонска Каменица во 2026 година влегува со буџет од над 359 милиони денари, кои ќе бидат рационално искористени во сите сегменти. Капиталните инвестиции ќе имаат приоритет, а ќе се однесуваат на патна инфраструктура, канализациона мрежа, асфалтирање и изградба на објекти согласно граѓанските приоритети, истакна градоначалничката на Македонска Каменица Сонја Стаменкова. Буџетот за 2026 година на Делчево му носи сериозен развој, потенцираше градоначалникот Гоцевски. Вкупниот буџет на општина Делчево за 2026 година е планиран за износ од 481 милион 604 илјади 321 денар. Ова е историски најголем буџет во историјата на општина Делчево. Во однос на тоа што најважно ќе опфати во овој буџет, тоа можеби е реконструкцијата на улица Индустриска, поголем дел на улици во централно градско подрачје, по повеќе урбани и месни населени места и секако кејот на река Брегалница низводно и возводно, тоа се два поодделни проекти со вкупна должина од 620 метри. Буџет кој што ќе донесе сериозен развој на нашата општина Делчево. Идентично е и со буџетот на Виница, а од општината велат. Буџетот за 2026 година ќе изнесува рекордни 547 милиони 708 илјади денари, а рекордни, односно 139,5 милиони денари, се и капиталните инвестиции. Преку буџетот на општината ќе има пари за невладините организации и здруженија, за спортските клубови, за секое новороденче во износ од 6000 денари, ќе има зголемување на финансиската помош за секое првоодделенче на 5000 денари, ќе има зголемување на субвенциите за сите ученици и за уште многу други проекти, но ќе нема пари за репрезентации, службени телефони и за било какви непродуктивни трошоци. Изјави градоначалникот Митко Костадиновски.